Зголемување на старосната граница за пензионирање, не на 67 години, на 70 ќе одиме. Која будала стигне, со Фондот за пензиско се игра. Пензиите не може да бидат предмет на политички кампањи. Ние треба да ги тргнеме раците од Фондот за пензиско, во спротивно, ја ќе земам некоја пензичка, ама вие кои ќе одите да знаете, или ќе работите до 70 години, или ќе зимате пола пензија, затоа што целиот буџет на Македонија ќе треба да оди за пензии ради будалетинки што владеат во оваа држава. Не може да покачуваш пензии ван утврдена формула. Пораст на трошоци на живот и стапка на инфлација. Точка. Овие 2,5 и на пролет, уште 2,5, да. 5, знаете што ќе направи на долг рок? Тие 5000 како ќе се мултиплицираат? Актуарските математики се немилосрдни. Не смееш да чепкаш, затоа се вика пензиски систем. Како може полицијата да оди со 10 најдобри години во работниот стаж, а сите ние останати да одиме со вкупен стаж од 40 години? Еве да прашам, што е побитен еден полицаец од еден доктор, од еден судија, од еден обвинител, од еден зидар, од еден гробар? Посебните услови за пензионирање за нив е бенефицираниот стаж. И не може ти да бираш 10 години, е така се уништува системот. Па мислам, едно време внесуваа стечајци со помалку од 15 години да добијат пензии. Значи, правеа 300 циркузи. Вакво адхок зголемување, сето тоа го растргнува Фондот за пензиско.